Температурите растат, па секое слободно време голем број граѓани го користат за престој на ливада, парк или планина. Но сите тие треба да обрнат внимание и на една голема опасност која не треба да се заборави периодов, а тоа се карлежите, кои може да предизвикаат кожни болести. Најчесто симптомите кои се појавуваат се голем осип по телото и црвенило. Може да дојде и до температура, главоболка, чешање, како и надуени жлезди, но само во некои случаи. Медицинските лица апелираат до граѓаните да внимаваат кога престојуваат во природа каде има крлежи и инсекти, и истите да не се обидуваат да ги вадат сами, туку да побараат лекарска помош. Треба да внимаваат на места каде што може да е имало претходно овци, некои домашни животни, кои што посеби или кучиња што имаат крлежи. А иначе човек не може да се чува тие работи, освен да избегнува такви површини кои што се преиспонирани да добијат такви крлежи. Да не се обидуваат сами да ги ваѓат. Значи, исклучиво да тука, овде да се стручно или на болница да се јават, да му бидат стручно извадени. Високите температури ги раздвижуваат и змиите. Заради тоа медицинските лица апелираат при убод од змија лицето веднаш да побара помош во најблискиот здравствен дом, за да добие серум против змиски отров.